Извршена е реконструкција на парниот систем во Штипската клиничка болница, информира директорот Ален Ѓорѓиев. Санацијата има извршено фирма, а со цел оваа година да нема проблеми со затоплувањето на објектите во болницата. Знаете дека тој систем е многу стар, дека ради типот на зградите кои што ги имаме, бидејќи, знаете, клиничка болница е од пансионски тип, имаме различни згради, дека некаде некои одделенија имаме послаб пренос на топлинска енергија. У најголем дел сметам дека имаме нафта, системот е сервисиран комплетно, дека нема да имаме проблеми во грејната зона. Ѓорѓиев забележува дека проблеми со затоплувањето се појавуваат во зградите на инфективното и детско одделение, кои се оддалечени од главната зграда. На детското одделение имаме набавено и панели, така да сите оние кои што ќе користат услугите, сметам дека ќе бидат во едни пријатни услови и нема да дозволиме да пациентите го почувствуваат ударот на зимата и на студените денови. Во текот на зимата, онаму каде што нема да може да се затопли, на пациентите ќе им биде дозволено да користат грелки. Со изградбата на новата клиничка болница, овој проблем ќе биде надминат.